Почитувани представници на медиумите, е ова убава прилика би сакале да информираме дека конкурсот за запишување на нови студенти за учебната 2018-2019 година на Универзитетот Гоце Делчев во Штип е распишан за прв циклус на студии, за втор циклус на студии, за трет циклус на студии, докторски студии. Првиот уписен рок на овој конкурс ќе биде на 29 август, 30 август, 31 август и 3 септември. Соодветно на тоа, вториот и третиот ќе одат во текот на месец септември. Како што знаете, согласно новиот закон за високо образование, оваа година, учебната година ќе почне на 1 октомври и затоа пријавувањето, да кажеме, и процедурите за запишување на студенти во новата учебна година се малку поместени кон крајот на август и почетокот на септември. Би сакал да ги повикам студентите од идните с наши студенти, завршените средношколци, да дојдат на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, бидејќи располагаме со соодветни услови, располагаме со соодветни студиски програми, располагаме со доволен број на квалитетни наставници кои можат да изведуваат квалитетна настава. Гарантираме дека ќе добиете квалитетно образование и употребливо за времето кое доаѓа, гарантираме дека ќе имате добар живот во градот Штип и се надеваме дека ќе го поминете на добриот дел од животот во едно убаво место како што е градот Штип, еден студентски град кој се наликува на прав студентски град. Мислам дека е право место за студирање и мислам дека нема да сгрешите доколку дојдете на Универзитетот Гоце Делчев во Штип. Ректоре, колку студенти ќе се запишат ова година? Оваа година на конкурсот имаме бројка некаде околу 5000 студенти, меѓутоа генерално на сите универзитети во Република Македонија бројот е поголем од тоа што се она што се аплицира на универзитетите, меѓутоа се надевам дека ланските бројки од некаде 2000-2200 студенти би биле за нас разумна бројка, бидејќи тоа се капацитетите со кои располага универзитетот и со кои може квалитетно да изведува настава и да продуцира квалитетно знаење. Евентуално нова програма да нема. Или измени некои програми во мирување, имаме ли некои? Во оваа година во конкурсот немаме различни програми од минатата година, само програмата на Филмска академија во делот на современ и модерен танц и на македонски и на англиски јазик е новина во делот на универзитетот и една интересна програма на која пристапуваат интересен број на студенти и мислам дека и сегашните програми кои сите акредитирани оваа година и сите имаат соодветна акредитација, сите имаат услови за почеток со работа издадени од Министерството за образование и наука, така да универзитетот е во потполно спремен согласно законот да запишува студенти во новата учебна година. Како е состојбата со странските студенти, студентите од страна? Странските студенти и оваа година може да пристапат на универзитетот во постапките и процедурите кои се познати на универзитетот, тоа значи пристапуваат во делот на оние кои не го знаат македонскиот јазик. Во нашиот центар за однес со јавност изучуваат една година два курса А и Б за А1 и А2 курс за познавање на македонски јазик и од година партиципираат на универзитетот. На сите студиски програми имаме може да запишуваме негде околу 20% на странци и мислам дека таа бројка е релативно голема, бидејќи имајќи предвид што се случува на универзитетот, странци се некаде во количина од околу 100 студенти на годишно ниво. Ректори, минатите години имаше пракса универзитетот покрај стипендиите кои што ги доделува државата да се обиде во соработка со стопанството да обезбеди стипендии за студентите. Дали се планира такво нешто и ова година? Соодветно на конкурсот на веб страница на универзитетот ќе видите поголем број на понуди што се добиени од одреден број на стопански субјекти како што е Елем Македонија, како што се рудници Саса, како што се други рудници Бучим и некои други објекти кои имаат објавено стипендии за одредени технички факултети. И најнаго се даваат стипендиите во овој момент за техничките факултети. Има така, мислам, поприлично голем број на стипендии кои оваа година ќе бидат достапни за студентите за запишување на Универзитетот Гоце Делчев во Штип на техничките факултети, најголем број.